Државниот пазарен инспекторат во периодот од 20 до 26 март извршил над 500 инспекциски надзори на целата територија на државата. Во тој период издадени се над 180 прекршочни платни налози со вредност над 6,5 милиони денари. Од нив 125 прекршочни платни налози се по Закон за трговија, 42 прекршочни платни налози по Закон за угостителска дејност, 26 по Закон за заштита од пушењето, 100 прекршочни платни налози по Закон за финансиска дисциплина и 20 платни налози по Закон за енергетика, соопштува Државниот пазарен инспекторат. Извршени се и над 130 инспекциски надзори по одлуките за посебни услови за трговија на одделни стоки донесени од страна на владата. Констатирани се шест прекршоци за што се издадени прекршочни платни налози во висина од над 750.000 денари. Од Државниот пазарен инспекторат велат дека како институција ќе ги ангажираат сите расположливи ресурси за тековно постапување и спроведување на законските регулативи од кои произлегуваат надлежностите. Пазарниот инспекторат постојано врши надзори и постапува во согласност со законите, годишниот и стратешкиот план за работа. Дополнително, покрај редовните контроли, постапува и по пријави доставени од граѓаните и им излегува во пресрет за секое прашање поврзано со надлежностите и делокругот на работа, велат од нив. Според информациите од Инспекторатот, надзори се вршат постојано, а Пазарниот инспекторат функционира со целиот свој капацитет.